Древократци продолжуваат безмилосно да оперираат низ планините од југозападот со полна пареа. Најмногу се сече нелегално на јабланица. Полицијата изминатиот период фатила 9 древокраци кои натоварени се обидувале да ја преминат границата кај Кафасен. Тие се затекнати при товар на пресечената дрвна маса на коњи и транспорт до камиони и до други товарни моторни возила со кои што понатаму се транспортираат нелегално. Од овие 9 затекнати лица, 8 се албански државјани и 1 е државјанин на Република Македонија. Оно што исто така карактеристично е дека ова раструга во однос на сите овие случаи има поднесено соодветни пријави против повеќе физички, но и правни лица. Најголема штета од дрвосечата пријавуваат жителите на подјабланичките села. Тие во повеќе наврати досега алармираа дека безбедноста им е загрозена токму поради соголувањето на планината и дека стравуваат од свлечишта, па и трајно секнување на изворите за вода. Што е масакар горе? Масакар. Баш кај што треба вода да носиме сега за во новиот базен, тука се сечит. И пробивање на нови патишта, на 2000 надморска висина горе се пробиваат патишта, шумата се опустошува, значи катастрофа. Овој проблем трае со години и се повеќе се влошува. Од истиот засегнати се сите села под Јабланица, Лабуништа, Подгорци, Боровец, Октиси. Жителите бараат државните и локалните инспекциски служби да излезат на терен и посериозно да се позанимаваат со проблемот кој директно удира врз нивната екзистенција.